sana keteyiz koluna. Песна нашиот Тодо Новачевски, кој напиша оваа песна, живе во Милбурн, многу драг колега. Музиката беше на негова, аранжманот на Живо Инглишич, ако не се лажам, колеги, ќе ме поправите, така беше, а текстот беше на Тодор Калајджиев, мој сограѓанин од Струмица. Извини, јас малку се занесов, време плововме, однесе малку во ни убави времење, фестивалски времење, фестивалот Светници на македонската телевизија. Почитувани мои, денеска со нас во Зора Зори, пето издание, бројот 5, мојот среќен број и еден мој драг пријател, веќе 12 години на естрадата, Гоце Пејковски, добро ми дојде. Добро ви најдов. Поздрав за сите гледачи на македонската радио телевизија. Благодарам за поканата. Секога се надевам добро дојден во секако, секако, во Зора Зори. Ти знаеш, не си прв пат во моите емисии, ти беше во оној првиот серијал во Зајди, Зајди, кога јас така, си работев. И еве, поминао тогаш, многу работи се сменија, ти настапи во меѓувреме на фестивалот Валандово. Валандово, така. Така, не знам само носач на звук дали издаде нешто CD, да, така. Да, знам дека тогаш беше со Борче Нечовски камене во емисија. Так. Така беше, да. Нели? Е, добро се сеќам, се уште ме држи памтењето добро, барем фала му на Бога. Иначе, почитувани мои, они кои Гоце Пејковски, ете, може би, за прв пат, сега за жал, не може да кажам, за жал, за секогаш и за нешто има прв пат, нели? Гоце Пејковски е едно од оние пејачи од младата генерација, кои, барем мене, ми остави белек на скромен човек, човек кој си е работи многу во својата работа, живее од музиката и живее исключиво за музиката. Така ли е, Гоце? Да, така е. Значи, работиме веќе 12 години на естрадата. 12 години точно. А иначе, пред тоа имам, значи, како не бев тогаш дел од естрадата, значи, вкупно 15 години.
се бавам со музика, меѓутоа 12 години исклучиво од музика. Значи, так. Музиката ми е се, и за музиката се. Браво. Тоа е оно што, ете, нашите гледачи може би ги интересира, кој е Гоце Пејковски, кој е ова младо момче, некој може би за прв пат ке те видат. Тебе ти има по оние ексклузивни ресторани, ке кажеме, свеченост и веселби и така натаму, и така натаму, да не набројуваме. Секој да каже што е присутно убавата песна. Ти практикуваш да пееш, ете, не подсети со оваа песна, не врати многу години наназад, сега многу, многу, ама ти се колку години си бил младо дете тога, сигурно оваа песна која се пееше. Па да, се бавев и тога со музика, меѓутоа. Меѓутоа, дали сонуваш некој ден, еве ќе бидеш некогаш и ти пред малите екрани, мора да има желба, така, мора да, човек да. Да, желба имав, се разбира тоа. Меѓутоа, со труд, со работа, се постигнува само ако се сака. Не? Ако се сака, ако да. Се работи. Кога се работи со љубов, кога се работи од срце и... Кога човек точно се... Успехот е неминовен, значи... Се надоградува и сака да го прави оно што го прави со сето срце, со љубов и не на штета на друг, што постојано јас тоа го вела. Сега ќе спееме уште една песна, ќе се вратиме малку, јас, како што не нарече Миле Кузмановски во минатата емисија, оркестар од Времеплов. Токму така, Времеплов, почитувани мои, баше ова Времеплов, не сакам овие емисии само да бидат, знаете, вие ги пратите со години моите емисии, сакам и да ви кажеме нешто, да ви вратиме малку назад, да ви кажеме нешто ново, едно од овие работи кои што сакам малку да ви вратам наназад со годините, имаше една песна која пееше исто еден мој сограѓанин тамо од Струмичкиот дел, Васил Атанасов, кој он сега живее во исто еден од македонците кои живеат надвор од Македонија, кој сонува да се врати во Македонија и се надевам ќе се врати. Ние се видовме за 20 години прославата независна Македонија. Оваа песна токму влезе но на CD како една од најслушаните песни за овие 20 години независност на Република Македонија. Песната се вика Сите пеат, а јас тагувам. Можеме ли да ја испееме? Еве, да го поздравиме нашиот сограѓанин Васил Атанасов. Поздрав за Васил. Кои често пати е на оние социјални мрежи, Facebook ќе го видиме и така натаму YouTube, а оние помлади се разбира кои сакаат нешто повеќе да разберат, ќе се прочитат за него, а сега ние да ја слушнеме таа неговата фамозна единствена композиција која ја направи хит, Сите пеат, а јас тагувам. Прокледа е кој не разделим.
преборува, залудни сте, песни овој час. Нема срце утеха за нас. Ја за неа уште борува, љубов наша не преборува. Thank you.
почитувани мои, знаете дека во моите емисии редовно си викам по некој млад пејач, пејач кој е непознат на вас, мојата мила драга публика, моите мили гледачи. Денеска со нас е една млада пејачка, атрактивна, една моја драга колешка, Анета Димитриевска или Јане, како што јас ја знам. Добре дојде. Добро ве најдов. Инаку, сега пак ја изненадам. Интересно е тоа што Ане не само што ја пее убаво не само македонската песна, ја она е сака песната воопшто како песна, ќе ви откривам после зошто. Ане, ај кажи самата. Каде работиш? Работам во ансамбл Танец. Е, почитувани мои, сега пак ќе кажете пак ли од Танец, кај се јави? Еве, ние ќе пробаме да ви доловиме, значи сите овие емисии како што ви ветив, да видите дека националниот ансамбл, нашиот бисер кој го имаме, не само што она го гледаме на сцената, не она што Кате го спрема заедно со низиниот сопруг и заедно со едно што Кате ни го презентира за Танец од моите драги, низините драги колеги, колешки, туку и она другата страна што го имаме во Танец, а тоа дека имаме многу мулти таленти за музика. Зборувам, нели, воопшто, не само... Абсолутно, талентирани не само, музички. Да. Едно, тие си и ти, Јане. Ти си иначе вработена како играч? Професионален играч-пејач. Така. Играл во Танец. 20 години. 20 години, да. Машала, да. Фактички таму од дете ти поминале годините. Па, ја мислам дека имам најубавата работа на светот. Баш ми е мило. Убаво е кога човек го работи оно што го сака. Така. Не, така е, така. Не ми е убаво тоа. Меѓутоа, оние кои Танец го пратат, посебно е последнава година, може да ти видат во Седенка, на Солото, така. Солото, Седенка, Лазаренки. Лазаренки, за тоа уште не сме зборувале, Кате ме гледа, ќе зборуваме за тоа, имаме пред нас уште емисии до крајот на серијалот на нашата Зора Зори. Јас викам на македонската телевизија, долго очекувана, нели? Ане, ти си освен во Танец долги години со песната. Да. Пеам. Јас сосема случајно тоа го открив и ти викаш и пеам јас. Да. И ми изненади, и не само кај тебе, и ред други еве што ги покажавме, Далибор, Драган беше, теа од таа младата сега генерација до прва што доаѓа, меѓутоа ти ми изненади, знаеш она, како каже, јас и пеам. Да, значи пеам, прослави, забави, сите оние места каде што може и каде што треба да се чуе убава песна. Ова ти е да кажеме дека професионално го работам тоа. Јавен настап вака како пејач пред канала, мислам пред телевизиските канали. Така? Да. Така. Нели? Еве да кажеме, уф, ти имаме ексклузивно. Еве да кажеме, но тој збор е многу интересен се ексклузивно, нели? Имаме. Испеа една народна песна убава. Спомнавме за Танец, ќе спомнеме после уште некои работи. Ајде не ги оставиме нашите гледачи, чекаат тука се исто да чујат нешто убаво, да ги едуцираме за некои нови работи, да разберат она што не го слушнале, да ќе го слушнат, нели? Нормално не трачариме, тука кажуваме она што е интересно, едукативно. Сега сакам да испееш, ти рече, сакам да испееме една песна, песна која мене ми е многу драга, не дека е од мојот татко Наско Жолев, песна која јас ја обработив на мојот албум. Да, меѓутоа таа песна ја обработија и Гаровци. Ја препеа една хрватска пејачка која ми изненади овакво како, знаеш, убаво е кога некој ти го пее твојот јазик, нели, баш онака идентично, убаво, да, погодено. И ме праша дали можам да испеам во стилот на Нина Бадрич. Да, ми се допадна како Нина Бадрич ја интерпретираше песната, па ако може така да ја направим. Како не, како викаше, имаше една емисија, а што не би могло? Зошто така, да не може, еве, во превод? Тоа што ме гледа таму позади. Да почнем јас прв, може? Време е во ноќта.
Ето издание на Зора Зори. Овој новиот серијал на Зора Зори на македонската телевизија, почитувани мои, оние што веќе редовно не следите, редовно не пратите. Вториот блок ми е посветен на оној бисер, на овие прекрасни професионалци кои што и денеска се со нас, а тоа се членовите или дело членовите на националниот ансамбл за народни игри и песни Танец. И повторно и денеска со мене е мојот прекрасен соговорник Катерина Кузмановска. Кате, еве има прекрасни реакции, верувај ми, од овие изминативе 4 емисии. И оно што го прикажуваме, оно што обичниот народ, да кажеме, не го знае, верувај ми вела дека црпиме и го пуниме бунарот со големо богатство. Не вадиме од бунарот, туку ставаме во него, за да можеме во секое време тоа да ни биде на дофат. И навистина, она сето што танец го има како танец и она што може да го видат на сцената, го гледат, ама она што го имаме сега во Зора Зори е нешто сосема друго и со зборови не можам да го опишам. Туку само почитувани мој, ова го кажувам навистина затоа што сум возбуден, сум изненаден пријатно од сите оние позитивни реакции. Еве да кажеме што за денеска имаме да кажеме од оно што како танец имаш да ни го презентираш како дел од ансамблот Танец. Така. Денеска на гледачите ќе им презентираме повторно едно ново оро кое што исто така има своја историја и кое што во текот на својата историја се променувало. Значи денеска ќе го презентираме орото Глуво немо. Значи на почеток на
формирањето на танец, ова оро е презентирано како глуво немо оро, го поставил Рафе Жиковски уште 1950 година и многу кратко бил на репертуарот на танец. До средината на 50-тите години, значи само неколку години, бил на репертуарот на танец. Се изведувал во носија од Мала река, Мијаци, и го играле само женски, значи жени, станува збор за женско оро. Зошто се нарекува глуво немо оро? Значи станува збор за оро без музичка придружба, без никаква вокална придружба. Единствено придружба представуваат звецкањата на накитот кое што го носат невестите во невестинската облека, невестинската традиционална носија. Филмски записи за постоењето на ова оровотанец, за играњето на ова оровотанец не постојат, меѓутоа ние имаме пред година дена, пред формирањето на танец, 1948 година, во Јадран филм, односно Југословенски народни плесови филмот, снимени се три ора, меѓу кои што се наоѓа едно вакво оро од Лазарополе, повторно изиграно во облека од Мала река Мијаци, кое што е наречено немско оро. Значи, од тука можеме да тргнеме како отприлика е поставено во танец, како отприлика е изиграно во танец. Други записи исто така ни постојат од сестрите Јанковиќ, кои што во нивните книги, таму каде што пишуваат за Македонија, кога пишуваат за Мала река, опишуваат две ора, кои што се ора без музичка придружба, тоа е орото Кълцнога од Селце и орото Повратешко од Лазарополе. Слични ора, меѓутоа делумно различни во своите играчки образци. Денес на репертуарот на танец повторно се наоѓа ова оро, кое што е наречено, односно оро без музичка придружба, кое што го носи името Кълцнога. Кълцнога. Кълцног, така. Да. Оро без музичка придружба, женско оро, го играат само жени, облечени се во носија од Мала река Мијаци, меѓутоа за тоа може повеќе да ни објасни мојата колешка од танец, Снежана Балканска. Јас многу се радувам дека сум дел од тоа, вистина е мојот дел многу мал. Значи, јас само го вратив ово немо оро во репертуарот на танец и се радувам дека го вратив по книгите на сестри Јанковиќ. Значи, работев, морам да спомнам, колешката наша Велика Стојкова ми помогна со Лабан, значи, има писмо, Лабановата писмо, што се запишуваат кораци, значи ние го работевме на тој начин, имаше записи од Ел Зидуин во книгата. И се радувам, кој ќе го споредам со снимката, што е од 48 година, вистина, значи сме го постигнале целта. Тога што таа снимка не ја знаевме, кога видовте, значи тоа е тоа орото. А како што каже мојата колишка Кате, значи се работи јас две ора, значи орото од Селце, Кълцнога и Повратешко. Јас од двете ора направив, значи, една сценска адаптација, од двете ора земав елементи и го направив во едно немо оро. Си го дозволив тоа дека двете ора се, значи, има само различни образци, а вистина се исти ора, се работи за ист тип на оро. И мислам, се радувам дека тоа оро се врати во репертуарот на танец и ќе остане. И ќе остане прекрасно, морам да кажам, прекрасно остава многу бава ефект кога се изведува, ќе видат сега и гледачите. Интересно е бидејќи ќе видите колку се покажува со достоинството на таа жена од Западна Македонија, патриархалноста на таа жена во самиот костим, во самата игра. Се изведуван скоро на цело стопало, значи има баланси, се цело време работи цело стопало на прсти па на петица. Значи ќе се дознае дека орото не е само оро, едно селско оро, туку има и грациозност, има и нешто повеќе од балет и од сето она што другото се прави. Меѓутоа, еве да не ги оставиме нашите гледачи. Само што да додавам, да, ако може, орото се изведувало пред, значи, во годината, ако има вереница во куќата, се младите невести го изигрувале пред куќата на таа што е верена. А сега нашите гледачи нека видат еден фрагмент, нели, од Кълцнога. Кълцнога.
Браво, браво, браво. Сега аз ке ве вратам пак назад. Аз нема да играм. Прво ке ви посакам. Айде да се дойдеме малко по-близкичко вака. Ке ви посакам добре дойде во Зора Зори. Добро ве најде. Е, така. Раритет на нашите гледачи, кои се тоа го гледат и го слушат и ќе научат нешто ново. И навистина е раритет ова да се чуе. Веќе почнам јас од Весна, како најстара тука меѓу сите овие играчи, пејачи, нели, во ансамблот Танец. Предходно ја слушнавме Ане пееше, да нема некој од вас некој талент тука за пеење, може ќе извадам. Ништо чудно од мене, очекувајте, почитувани мои, дека ќе најдам и нешто ново. Весна, ти си 20 и колку години во Танец веќе? 22 години, така. После тука и Марина имавме во нашата емисија, така ти беше тука со... Во третата. Така, поред емисија имавме. Весна ја гледаме за прв пат тука. Весна ни е најмлада, така? Јас сум најмлада. Помеѓу игроорките. Тука. И тука ни е Кристина, така? Кристина. Да, така. И благодарам уште еднаш што бевте во денешното издание на Зора Зори. Се надам ќе се видиме, имаме уште време, имаме уште многу емисии пред нас. Ќе се дружиме заедно и јас доста работи, еве, не се стравам. Човек не треба никогаш да престане да ги учи многу работи што не ги знае. И не треба да се срами ако нешто не го знае, туку баш напротив треба да го научи. А вие, почитувани мои, останете понатаму со Зора Зори.
се разиграа тука во студиото. Почитувани мои, како што знаете, во Зора Зори, јас се викам по еден гостен инструменталист, посебно во овој новиот серијал сега што го имаме на македонската телевизија. Денеска мои гостине Јане Рафаиловски. Е, така, Јане Рафаиловски, младо момче, прекрасно свири, сме имале прилика и неколку пати и заедно да се најдеме на некои свирки и си ми оставил многу убав печаток и кажав кога ќе почнам со новиот серијал на моите емисии, сакам да дојдеш, доцвириш, да те види овако јавноста, овака во соло состав, да кажеме. Видејќи тебе, Јане, сега да кажеме, ти си предходно имаш свирено во група. Па да, доста групи. А мене позната група беше нешто со плюс-минус, што беше тоа? Да, имаше плюс-минус порано со група Нота, моментално се работам со Браво Бенд. Паралелно со нив, исто е со соло пејачи. Доста снимам по студио, потреба кога треба саксофон, кларинет снимам. Така, некој солист. Повеќе да работам постојано. Браво. И заслужуваш еве нашите гледачи ова го слушнаа денес, кога што го видоа, ќе се сложат со мене дека ти она што го работиш, си го работиш, живееш од музика, да. Не работиш ништо друго. Да. Тоа ти е професија. Да. И знаеш што, ние ќе те видиме после и со саксофонот, ќе ни освириш нешто, не го свири само кларинетот. Еве да кажеме, ова што го слушнаме беше Оро, значи има и песна на Ебреј Моджа. Е тоа да кажеме, да слушаме нашите гледачи. Како чалгински стил, значи така го направив многу. Добро. Да биде по да е печатливо, малце метнато, дафино вино црвено и така интересно направено. Значи интересно, значи сплет од македонски песни, значи како и Оро и во 12-тото смени. Супер, супер, свески такт. Интересно. Така, се што е убаво смислено направено, се е интересно и убаво за слушање. И денеска, сигурно пред малите екрани, стана из игра некој гледач. Ја не знам да го играм Ибра и може, искрено ти кажам, може би во танец ке ме научат да го играм. Сигурно знаат, ама да. Така, добро, важно како вика, знаеме да го отсвириме во секој случај. И јас знам да го отсвирам, по играње, не би рекла дека ќе го изиграм. Убаво, Јане, младо момче, момче кое што зад себе има веќе повеќе години искуство со музиката. Да, ете, прашам, не знам дали имаш носач на звук. Па да, имам снимено CD пред 7-8 години со Милан Завков, Усиновски, Елдин, така. Лјупчо, Соколовски веќе, да, жмарите и ке него студија снимено. Сега снимам по времено, така, по некој чочек, Оро, кој има. Така, ќе ги собереш, па после тоа ќе си издадеш пак една компилација. Да, ќе издадеме до второ CD. И треба да се снима за да може да остане, нели да оставиме, имат идат млади генерации, поколенија кои треба да кажеме, еве јас кога бев на твоји години гледаш што работев. Како лична карта не бит, да. Во секој случај, добро. Ја не ти посакувам и понатаму да продолжиш успешно си работиш ова работа што си ја работиш. Благодарам. Да те прати добра среќа, здравје пред се. Е, така. И сега нашите гледачи ќе имаат прилика да чујат нешто друго, не на кларинет, на саксофон, така. Саксофон, да, ќе отсвириме Оро од Кочо Петровски. О, интересно, да, браво, да, предизвик. По-брзо, интересно, да ќе чуеме. У, баш и мене ми интересира. Останете со Зора Зори, ќе чуете едно Оро од Кочо Петровски, на овој пат, отсвирено на саксофон од раците на Јане Рафаиловски.
изминати издание на Зора Зори, сите што редовно не пратите, гледате дека имаме едни прекрасни четири млади дами кои со својата убава музика, значи со своите сите четири жити што ги имаат и се викаат Four Strings, работат веќе 3 години на сцената и се доста успешни. Денеска повторно во Зора Зори ќе одиме со една македонска обработка. Алберта ми е многу кютлива втората виолина и кога сакав да ја прашам Алберта, ај нештичко ти да ни кажеш, меѓутоа сега ќе те украдам тука, бидејќи го делиме столчето заедно. Нели е прекрасно да работиш вака повеќе време кога нешто се, мислам, кога ќе обстоиш повеќе години вака заедно? Да, дефинитивно многу е убава. Ние знаеме на почетокот сите се плашевме, не бевме сигурни, а плус и бевме помали, нели, со средно образование музичко, а сега, значи, како поминуваат годините, така и ние созреваме и по за професионална професионален аспект, а и друштвото си го прави своето. Баш така. Свирките, настапите, сето тоа не одржува. И така и треба да останете, зашто многу е тешко нешто да склопиш, а многу лесно се расклопува. За час, нели? Вие останете склопени и понатаму, уште многу години да ве гледаме склопени, не расклопени во овој состав. И денеска имаме една пред, нели, завршеток на оној последниот блок што го имам. Сите оние кои редовно, пак ќе кажем, не пратат, знаат, ве слушаат и гледаат нормално. И одиме со народни обработки. Јас, гледајќи ги нотите, гледам дека се тоа обработки од Чичко Ѓорги Димчевски и се прекрасни обработки кои вие, ете, сте ги вклопиле за будачкиот квартет и тоа е веќе умешност, нели? Е, за денеска имаме една вишна во шлагот, што ќе ја ставиме, која се вика Елено, Керко, Елено, Four Strings.
Треба се послушат мајките, а? Што викаш? Па мислам дека треба, да. Добро, се пошегуваме малку. Види, во македонските песни сите се толку убави и искрени, затоа што е опеана македонската историја, вистина, љубов, тага, нели, па и револуционерни, па вакви и такви песни, сега да не ја гњавам многу со тоа. Меѓутоа, убави ни се песните, нели, Гоце? Прекрасни. Колку практикуваш ти, да речем, од старите песни, вака да пееш? На репертуарот знаеме се, извини, ќе те прашам, знаеме дека младата популација, малку сме задоени, нели, слушаме малку, како е викато на турбо музика, малку вакво, малку да, тако, меѓутоа... Се служувам, меѓутоа... Се враќаат кон корените, така? Се враќаат, да, се враќаат, тоа сакав одамна да го потенцирам и да го кажам, од како го отпеа Тоше Божилакот, значи се се смени. Така. Се се смени, јас работев предходно исто како и сега, нели, тезги и веселби и така натаму. Значи, беше многу-многу поразлично. Тоа време, значи, Тоше, откако го отпеа Божилакот, ги врати децата во Меаните и ги врати на македонската музика. Значи, да. Јовано, Јованке, Мореса, Мајка на Марико, Попије, Тоше, како што ви кажа, така. Да. Не, само треба многу да внимаваме, јас постојано велам, дека кога се работи нешто, кога се стилизира, да, треба да се стилизира, меѓутоа треба се внимава да не забегаме премногу, знаеш. Јас со мојот син Мартин морав да му кажам дека не е 9 зурли 9 тапани, него е 9 зурли 10 тапани, знаеш. Дека Чичко Никола Бадев е испел таа песна со дедо Наско и така натаму и така натаму. Значи, меѓутоа кога ќе се трне од нешто, овој да се трне, овој да презентираме, затоа и Зора Зора тука, затоа и македонската телевизија посебно овие години кои ние растевме, се калевме тука, не го дозволуваше се тоа. Така, значи, да, се служувам со тоа, значи, не поминуваше, секаде поминуваше во македонска радиотелевизија, не поминуваше. Точно, тој не. Шлям, да го наречам, и тој така, турбо така. Фолк, значи, се држа до една традиција, тој е многу добро. И до ден денеска е така. Да, да, значи, не се сомневам во тоа. И ми е многу драго што е така, затоа што се знае, мислам, сепак е национална, сепак е така, наша, македонска и така натам. Точно така, почитувани мои, Гоце Пејковски, млад пејач кој 12-тина години веќе е на македонската естрада, човек кој за себе остава веќе траги, човек кој што живее за музиката, живее од музиката, и сега ќе испееме уште една песна, меѓутоа не песна она од постарите, од помладата генерација пејачи, од еден пејач кој за жал прерано ни отиде, мојот драг пријател и сограѓанин Гоце Арнаудов. Испеа многу песни, многу песни негови остана, пете во негова чест. И во чест на убавата македонска песна, ќе испееме една песна која е, речи, и тебе ти се допаѓа и мене ми се допаѓа. Ах, да беше стрела песната. Иле и Тоше, ајде, Иле и Никола.
Да,
мъркава съм. Ей, немата, сву ноч плакала, тебе чакала съм. Сърце е моя виолина, що я дираш, кът не знаш да свираш. Немой да квариш, не лепше звука, без ту пъсма, зачечеш я лука. Почитувани мои, дека Ане не ја пее само македонската песна, дека Ане ја пее и српската, и босанската. Секоја добра песна. Забавна, исто хрватска, забавна ваква, так. Забавна онаква и така натаму. Значи, ние се практикуваме во Зора Зори и во сите оние серијали на моите емисии кои ги имав. Добро се сеќавате дека ја стално спомнам во нашата мила Македонија, еден Балкан во мало. Значи, имаме македонци, срби, македонци, албанци, македонци, бошњаци и така натаму, сега да не испуштам некои власи и така натаму. Значи, се исполнуваа песни кои што се од тоа говорно подраче, меѓуто тоа се луѓе македонци кои живеат тука, так. И се практикуваме да испевуваме по некоја таква песна. Анета Димитриевска, член на Националниот ансамбл Танец, професионален играч, еве ја слушнате вечерва и како во улога на пејач. Ане, полека-полека се доближуваме до крајот на емисијата. Се надам ти беше убаво. Сега и Гоце ќе го викнам и Гоце да ни се приклучи тука. Ми преостану уште еднаш да ви се заблагодарам што бевте во денешната емисија Дел од Зора Зори. Ним посакам на моите драги гледачи пред малите екрани да останете понатаму на каналот на Македонската телевизија. Ќе проследите многу убави содржини. Се надевам дека ова што го правиме во Зора Зори на Македонската телевизија ќе ви ги задржи сите оние убави мисли, цело оно внимание што сте го насочиле кон нас, за да ние тоа го сетиме и понатаму работиме со оваа енергија која што ние ви ја даваме овде од оваа сцена од студиото на Македонската телевизија. И за крај ќе ви почестиме со една убава песна која јас се сеќавам на времето ја испеа Есма и Цуне Гојковиќ. Така, имав среќа и Цуне Гојковиќ покрај мојот татко да го запознам. Оваа песна се викаше, ова се вика, тоа е суште се вика, не се викаше, Благоно дејче мори пожаранче. Можеме? Ајде. Ja sotvaram, koga me te zove.
požaraše. Ke prodadam brza konja, samo da te zemla mija. Ke prodadam brza konja, samo da te zemla. Samo da te zemam ja.